Почнуваме со вестите. Потрошеното треба да се плати, во спротивно следуваат оние непопуларните мерки. На најголемото комунално предпријатие во Источна Македонија, Штипјани и фирмите за потрошена вода му должат околу 1,5 милион евра. Јавното предпријатие ИСАР нередовните плаќачи на вода почна да ги исклучува од водоводната мрежа. Десетина конфекции, пекари, но и регионалната подружница на Македонија ПАТ од денеска ќе бидат исклучени од водоводната мрежа. Овие приватни фирми, но и државните институции на Штипски ИСАР му должат 50.000 евра за потрошена вода за пиење. Фирмите навреме биле опоменати дека за нивниот долг и неплатени сметки повеќе од 4 месеци или скоро цела година ќе бидат исклучени од водоводната мрежа. 3 фирми опомената ја сватиле сериозно, но останатите не го подмириле долгот. Јавното предпријатие ИСАР не само што има право, туку има и законска обврска за потрошената вода и другите комунални услуги да ги наплаќа. Тоа го правиме со цел да предпријатието биде за во добра состојба, ликвидноста да е добра и со цел да се преземат одредени инвестиции во иднина. Доколку е наплата добра, не само што може да инвестираме во реконструкција на водоводни и канализационни линии и обнова на застарени линии, туку може да се набави одредена опрема, материјал, се со цел да граѓаните да пружиме што е можно подобра услуга. Доколку наплата е лоша, сето тоа не може да се овозможи. На најголемото комунално предпријатие во Источна Македонија, Штипјани и фирмите за потрошена вода му должат околу 1,5 милион евра. Акцијата на ИСАР за исклучување на неплаќачите ќе продолжи и наредната недела. Од јавното предпријатие ИСАР и апел до граѓаните да си ги подмерат долговите затоа што на платата преку судски извршители значи и дополнителни трошоци што дополнително ќе го зголемат износот што треба да го платат. Средните училишта во Источна Македонија се подготвени за екстерното тестирање на матурантите. Учениците денес беа информирани кој предмет ќе го полагаат прв во понеделник. 540 матуранти од Штип денеска беа информирани по кој предмет ќе бидат екстерно тестирани од 30 јануари до 2 февруари. Директорот на регионалниот електромашински училишен центар Колен Ехтени Натанас Крстовски вели дека имаат 196 ученика од 4 и 3 годишно образование кои ќе бидат екстерно тестирани. Добра страна е што се искристализира работата да сите паралелки полагаат во еден ден. Тоа е добро, тоа бидејќи порано имаше малку разидување. Например, во една паралелка полагаат 15-17 ученика, па останат 15 ученика друг ден и малку конфузија настанува. Сега имаме еден ден полагање, мислам дека најдобар начин и мислам дека ќе справи во најдобар. Матурантите на кои од понеделник ќе им биде проверено знаењето по одредени предмети, очекуваат оценките кои им ги дале наставниците да им се потврдат. Мојот прв предмет е англиски јазик и сметам дека не е тежок предмет. Сметаш дека ќе ти се потврди оценката што имаш? Па да. Ова година мојот прв предмет за полагање е процесно стручен предмет. Сметам дека не е толку тешко, но сепак за разлика од општите предмети е потежок, но со консултација од страна на професорката ќе се упрости работата. Мојот прв предмет по ова година е програмирање и по изборна настава. По тој предмет немаме учебник, меѓутоа со помош на професорот ги имам некои одговори од прашањето. Сметаш дека ќе добиеш добра оценка или она што имаш веќе потврдено од наставник? Мислам дека можеби ќе можам да потврдам и оценката моја, но во суштина ќе бидем добра оценката. Учениците веќе ги имаат и прашањата кои можат да им се паднат на екстерното тестирање, со што им го олеснува учењето, но им го намалува и стресот. Во Источна Македонија околу 3000 матуранти ќе бидат екстерно тестирани во предвидениот рок. Одиме со другите актуалности. Во Штип не постои опасност од ширење на варичелата. Децидни се епидемиолозите од Центарот за јавно здравје. Во изминативе неколку дена од страна на матичните лекари не е пристигната ниту една пријава. За превентива потребно е задолжително проветрување на просториите, како и зајакната лична и колективна хигиена.
Не постои опасност од ширење на варичела во Штип. Едрата сипаница, која уште меѓу народот е позната како овча, е циклична и се јавува на секои 4 до 5 години. Од 1 јануари до сега се регистрирани од 20 ново заболени, а во изминативе неколку денови нема пристигнато ниту една пријава. Епидемиолозите советуваат подобро е болеста да се прележи во детските денови, отколку на повозрастни години, кога се можни и поголеми компликации. Возраст се може да заболи и тоа е опасноста. Ако не заболи во детска возраст, а заболи во повозрастни години, тоа ќе се појавува едно друго заболување, херпес зостер, кое што е слично, меѓутоа многу потешко од големата сипаница. Големо внимание треба да се обрати на хигиената, а заболените дечиња да се изолираат од здравите. Сипаниците најмногу се шират во градинките и училиштата. Проветрување на просторијата, нарешно кај што ако има веќе некој болен, да не се доближуваме многу блиску до болен кај што има. Проветрување на просториите во училниците, меѓу секој час, да не се собираат во поголеми групи без потреба. За разлика од регионот каде што бројот на заболени од варичела е минимален, во Велес, Крива Паланка и уште неколку други градови е во постојан пораст. За сега ресорното министерство во ниту еден од овие градови нема прогласено епидемија. Малолетници се почесто се јавуваат како сторители на тешки кражби. Секторот за внатрешни работи Штип денеска поднесе 3 кривични пријави против 4 штипјани, од кои и малолетник на 14 годишна возраст. Двајца штипјани, од кои едниот 14, другиот 18 години, од денеска се со кривична пријава од полицијата. Осомничени се дека извршиле тешка кражба, сторена лани во декември од канцеларија на невладина организација, причиниле штета над 50.000 денари. Пријавените помеѓу 13 и 14 декември минатата година со намера за себе да прибават противправна имотна корист, извршиле тешка кражба со употреба на сила и подесен предмет, го скршиле стаклото на објект канцеларија на невладината организација Центар за интеграција на ромите во Штип, од каде одзеле 2 лаптоп компјутери и 1 фотоапарат, со што се стекнале со противправна имотна корист од 51.000 денари. 14 годишен малолетник и 25 годишен штипјанец оперирале во товарно моторно возило, украле вреден алат, заработија пријава за кражба. Извршиле кражба од товарно моторно возило марка Мерцедес Принтер, од каде одзеле куфер со разновиден алат, како торна, брусалица, бормашина и други алати, со што се стекнале со противправна имотна корист од 29.000 денари. СВР Штип денеска поднесе кривична пријава и против 25 годишен штипјанец, осомничен е дека сторил разбойничка кражба во куќа. Влегол внатре и посегнал по паричникот на штипјанка, кој бил оставен на маса во нејзиниот дом. Го забележала домакинката и кога се обидела да го спречи, употребил сила и ја турнал, а потоа и побегнал со паричникот во кој имало 20.000 денари. Општина Штип и јавното предпријатие ИСАР заеднички инвестира за поставување на асфалт кај градските гробишта. Таму е изграден и нов паркинг простор. Оградата на градските гробишта ќе добие нов лик. Општина Штип и јавното предпријатие ИСАР заеднички ќе реализираат проектната активност. Целта е да се замени старата ограда, односно мрежата кај гробиштата, а најпрво ќе се работи кај стариот дел од градските гробишта. Јавното предпријатие ИСАР има обврска да ги ископа темелите, да го направи цирклажот, да ги постави анкерите, а општина Штип веќе ги тендерираше и обезбеди ограда за сите гробишта. Почнуваме со стариот дел на гробиштата, ќе ги оградиме прво комплетно, потоа и новиот дел на гробиштата ќе има метална ограда, висока некаде 2 метри. Исто така ќе бидат поставени неколку вратички за да може да се приоѓа до одредени гробови до одредени парцели од патот. Досега поради недобрата ограденост кај градските гробишта имаше проблеми, влегуваа животни, а и луѓето реагираа затоа што сакаат да бидат заштитени гробовите. Досега имавме многу проблеми.
влеваше живина, стока, луѓе од дека кај што не му текне и имавме многу потпаќа и од народот со цел во интерес на народот се излезе да се направи една добра пристојна ограда. Ќе имаме тука преку 8.000 и нешто гробни места. Така да ова инвестиција што ние сме дужни да ја заштитиме на луѓето кои вложиле во нив. Јавното предпријатие ИСАР и општина Штип инвестираа во градските гробишта, се асфалтираа пристапи до гробиштата, улици, и се направи нов паркинг простор кај градските гробишта. Крводарителите од Светлост Б и Цивитас ја спроведоа втората заедничка акција за дарување на крв. Се собраа над 40 крвни единици. Над 70 пати досега Станка Гичева ја има дарувано драгоцената течност. Таа е член на Сдруженијето на крводарители Светлост Б во акционерското друштво Баргала. Среќна што хуманоста од неа ја наследила нејзината ќерка. 78 пат. Даваше веќе неколку години поредко. Што за вас значи дарувањето на крв повеќе кратен крводарител? Зошто дарувате? Хуманост, добро, на некој да направиме добро, да помогнеме. И тоа е убаво чувството секој да дава. Кој може, нека дава. Станка, ќе продолжите да дарувате крв? Ќе продолжиме, имам наследничка ќерка што и она веќе дава 20 пати крв. Хуманост е да се подари дел од себе. Убаво е да помогнеш некому. Со овие зборови чувството да се биде крводарител го опиша Мартин Георгиев од Цивитас, кој денес прв пат ја даруваше драгоцената течност. Јас прв пат дарувам крв, сметам дека хуманоста е нешто кое неголемата хуманост е која ќе дариш нешто дел од себе, а крвта е дел од нас, така да мислам дека со ова ја постигнавме неголемата хуманост. Мартин, какво е чувството сега прв пат да се дарува крв? Дали веќе имаме визија и за понатаму да се спасува човечки животи? Па да, зошто да не, досега немав прилика поради други причини, меѓутоа од сега па натаму редовно ќе давам крв. Крв денеска даруваше Николчо Жежов. Драгоцената течност ја дарува и спасува човечки животи повеќе од 40 години. Вели дека ќе продолжи да дарува крв. Од 71 година, од средна школа ако почна прва година, до сега преку 70 пати дадено крв. Какво е чувството да се спасува човечки животи? Па добро е. Во секој случај, осеќа се дека некој си помогнал нешто. И продолжите да дарувате? До кога можем. Крводарителите од Светлост Б од Баргала спасуваат животи. Ова е втора крводарителска акција организирана со Цивитас. Денес ни е прва акција во 2017 година, а втора акција со Цивитас, невладената организација. Досега сме задоволни од одзивот на крводарителите. Ќе продолжиме и оваа година да направиме уште некоја вонредна акција. Одзивот во денешната акција беше голем. И му потуваме голема благодарност за оваа иницијатива и на Цивитас и на крводарителите кои дојдоа, одвоија половина час од своето време и даруваа крв. До сега имаме собрано околу 30 на единици. Очекуваме до крајот на работното време уште 10. Сподели љубов, денеска дарува и крв. Е мотото под кое втор пат се спроведе заедничката крводарителска акција на Светлост Б и Цивитас. Денес сонцето ги врати пазарджиите на тезгите кај Штипскиот пазар, а и штипјани пазаруваа за цела седмица. Велат добар е изборот, а и цените на производите се пристапни. Зимското сонце ги врати пазарджиите на градскиот пазар. Денес во Штип богата понуда, граѓаните пазаруваа вообичаено за цела седмица. Пазарджиите задоволни од прометот. Времето убаво, значи излава народот пазаруват. Имаме цена мандарина 49 динара, банана имаме 40 денари, лимони имаме 50, јабуко имаме 25 денара, компир имаме 25, крумит исто 20 денара, портокал 26 денара имаме портокал. Блако убав. Ова зимо цените на градскиот пазар во Штип останаа непроменети. Граѓаните велат изборот е добар и купуваат според потребите. Добар е пазар. Што ќе си купите? Лимонче, ајварчи. Готово ајварчи. Ќе купиме некоја салата се, марулка. Мандаринка од овоќе, бананки. Што за нас, што за внуци. И така. Добро. Не е многу скапо општо ако се земе, ама Производите кои се вбројуваат во здрава храна секогаш актуелни.
Кинеска салата зависи од големината, од 50 од 40 парче. Келеот е 60 денари парче, броколата 200 денари, малку се качи броколата, 200 денари килото, целер останува исто, од 10 имам до 80 парче. Моркова 40, ѓумбуро 200 денара, свеклото 30. Трупката или редоката исто 30, пашканато има од 10 до 40 денари, магдоносот 20 денари и кромидот 25. Лукот домашен 300 денара кило. Раздвижено на градскиот пазар во Штип беше во текот на целиот ден. Спортската манифестација избор на спортист на град Штип за 2016 година ќе се одржи вечерва во големата сала на Советот со почеток во 18 часот. На оваа традиционална манифестација ќе бидат доделени награди на најуспешните спортисти во пионерска, кадетска, младинска и сениорска конкуренција, како и награди за најдобрите тренери и спортски екипи. Како што информиравме вчера, фудбалерите на Брегалница на подготовките во Бугарија во градот Сандански веќе одиграа еден контролен надпревар на кој победија, а сега се подготвуваат и за втора пријателска средба. Екипата на Брегалница напорно тренира се подготвува во спортскиот центар на Сандански за престојниот пролетен дел во првата македонска фудбалска лига. Екипата е комплетирана и тренерот Здравко Цветановски на располагање има два комплетни тима, кои ќе се изврши селекција за стартите 11 мина. Во Сандански Брегалници го победи второлигашното бориште со резултат 4:1, а стрелци на головите беа Темелков, Далчевски, Јовановски и најновото засилување Марко Аранџеловиќ. И на овој надпревар Брегалница се представи со две поставени играчи, со цел да им се даде шанса на сите рамноправно. Брегалница до крајот на подготовките во Сандански планира да игра уште еден пријателски контролен надпревар, на кој по се изгледа противник ќе биде исто така бугарска второлигашка екипа. Овде ја заокружуваме поточната информативна програма. Благодарност за вниманието, имајте убава вечер, пријатен викенд и бидете со вестите и утре по редовните термини. Довидување.